Универзитетот Гоце Делчев и општината Газибаба ја интензивираат својата соработка, за што денеска во ректоратот на Универзитетот Гоце Делчев, ректорот професор доктор Блажо Боев и градоначалникот на Газибаба Тони Трајковски потпишаа договор. Соработката беше на високо ниво и досега, со оглед на тоа што кампусот на УГД во Скопје е на територијата на општина Газибаба, но сега Факултетот за туризам и бизнис логистика заедно со општината ќе работат на изготвување на стратегијата за туризам. Градоначалникот Трајковски упати благодарност за потпишаниот меморандум за соработка. Денеска општина Газибаба и Универзитетот Гоце Делчев од Штип потпишавме меморандум за соработка. Јас би упатил благодарност за ова наше заедничко почетно, односно заедничка почетна активност во делот на соработката помеѓу овие две институции. Дел од факултетите од овој универзитет е сместен на територија на општина Газибаба. Тоа ни беше почетниот мотив, а второ, заеднички верувам дека во иднина ќе реализираме голем број на проекти кои што ќе бидат од интерес на жителите на општина Газибаба и на студентите и професорите од универзитетот. Една од активностите кои што денеска ги договараме е поддршка на универзитетот во изработката на студијата и стратегијата на општина Газибаба за развојот на туризмот. Верувам дека како општина имаме одличен потенцијал да малку повеќе го промовираме туристичкиот потенцијал на општина Газибаба. Општина Газибаба како една од општините во градот Скопје, навистина има голем потенцијал туристички кој што верувам дека ќе најде на голем позитивен ефект кај сите оние туристи кои што доаѓаат во градот Скопје, во Република Македонија, да ги посетат и нашите карактеристични локалитети. Воедно исто така, верувам дека во иднина ќе реализираме проекти во заеднички интерес, заедно со студентите, во делот на иновациите, можноста за поддршка на бизнисите, така да во иднина очекувам општина Газибаба со администрацијата од кај нас, во комуникација со професорите, со деканот, со ректорот од универзитетот, да реализираме голем број на проекти и се надевам дека и заеднички ќе успееме во подготовка на одредени проекти, каде што и би обезбедиле одредени средства за реализација на тие проекти. Често пати говориме за одредени фондови, посебно европските фондови, но потребни се вакви здружувања и заеднички напори на повеќе институции во подготовка на тие проекти. Ова е само еден почетен импут за реализација на голем број на проекти што верувам дека во иднина ќе бидат, како што напоменав, во интерес на жителите на општина Газибаба, на студентите кои што студираат на овој универзитет и со тоа ќе покажеме и ќе дадеме пример дека само со заеднички активности можеме да работиме на реализирање на проекти со заеднички интерес. За Универзитетот Гоце Делчев од извонредно значење е соработката со сите во насока на подобро за граѓаните и Универзитетот Гоце Делчев е отворен по тоа прашање, изјави ректорот на Универзитетот Гоце Делчев, професор доктор Блажо Боев. Благодарам на можноста, еве, да бидеме домаќини на градоначалникот на општина Газибаба од Скопје, дел каде што имаме дел од нашите факултети се наоѓаат во оваа општина. Тоа се Факултетот за туризам и бизнис логистика, Правниот факултет, Економскиот факултет и Факултетот за природни и технички науки. Вие знаете дека ние како универзитет сме отворена структура за соработка со сите во насока на подобро за граѓаните, подобро за студентите, подобра едукација на студентите, подобро образование на студентите. Во таа насока и секој соработката со општината Газибаба, за да можеме да нашите факултети, односно нашите студенти, имаат и конкретни соработки со општествената заедница, не само со бизнисот, него и со општествената заедница, во делот на промоциите на знаењето и трансферот на нашето знаење кон овие локални заедници. Примерот што денеска го имаме со општина Газибаба не е единствен, тој има примери со други општини, меѓутоа, реков, во секој случај многу значаен за нас, бидејќи таму е делот на нашиот факултет, тој е Факултетот за туризам и бизнис логистика, кој се вклучува во конкретна активност, тоа е изработка на стратегијата за туризам на општина Газибаба, темелен документ во делот на промоцијата на оваа општина, темелен документ во привлекувањето на странски гости, на она што значи развој на општината, она што значи подобро за граѓаните на таа општина. Јас се надевам дека градоначалникот ќе искористи оваа прекрасна можност за соработка со универзитетот, која е обострана, односно е взаемна во секој случај, не е само иницијатива наша или нивна, него взаемна во делот на промоцијата на знаењето, во промоцијата она што значи универзитет отворен од секој тип за сите граѓани, независно од тоа од која општина би дошле од Република Македонија или од која, да кажеме, заедница би дошле од Република Македонија.